Коце Маринковски од Штип е лице со Даунов синдром кое ги разбива стереотипите на луѓето со овој проблем. Тој е исклучително активен, комуникативен и е првиот актер во Македонија со Даунов синдром. Правам разни проекти за филмови, за документарни и серии. Собирам колекција со македонски народни приказни на Ѓорѓи Колозов. Имам играно во аматерски претстави на Симе Габрилов. Гоце е главниот актер во краткометражниот филм „Најдолгите три секунди“ на режисерот Ефтим Трајчов. Како е да се работи со лице со Даунов синдром? Значи, тој беше професионалец во целосна смисла на зборот. Се што требаше да направи, го направи многу професионално, дисциплинирано и концентрирано. Она што е карактеристично за Гоце и за сите лица со Даунов синдром е нивната искреност и отвореност. Самиот Гоце ми кажа: „Ефтим, јас да немав Даунов синдром, ќе го направев подобро.“ Но токму тоа сакам да кажам, дека и ти со Даунов синдром и ние без Даунов синдром исто го правиме. Но не секогаш околината и општеството на добрината возвраќаат со добрина и грижа. Средината не ги прифаќа. Пуно пати покушуваат злобни некои деца да ги провоцираат, иритираат. Они се многу осетливи, они се мирни, не се закачливи. Беме упорни, па да научи да чита и да пишува, па се запиша и на средна школа и таму заврши, а меѓутоа работа тешко, нема за тие деца работа. За семејствата каде има лице со Даунов синдром, ваквиот однос на државата кон нив мора да се смени. Да ги активира, да имат негде здружение, да се занимават, да работат нешто, да спортуват по нешто. А Гоце, единствениот актер со Даунов синдром во Македонија, сака само едно. Да бидам дел од тоа, како социјален работник, да помогнам, да нема омраза и револт. За сега нема регистар на лица со Даунов синдром, но се претпоставува дека на секои 800 до 1000 новороденчиња едно е со ваков синдром. По оваа аналогија, во источниот регион бројот на вакви лица е околу 250.